Почитувани гледачи, продолжувам понатаму со вестите и како што најавив на почетокот од ова издание на вестите, гостин во студиото, мој денешен гостин е Маријана Тошева, Црвен крст улица. Маријана, добро дојде во вестите. Денеска сме овде со поводи со причина, повторно имаме снег во Струмица и имаме нови бездомници во дворот на Црвениот крст. Каква е состојбата на терен? Да. Благодарам за поканата. Со минусните температури и препораките кои што ги имаме во сработка со Министерство за труд и социјала, ние го отворивме пунктот за бездомници. Доскоро там беа сместени 7 лица, меѓутоа тие во моментот не го користат сместувачкиот капацитет. Од денеска имаме значи сместено тројца. Така. Тројца бездомници, сите се машки лица, повозрастни и помлади. Истите се сместени во контейнерите, добиваат топол оброк, тоа благодарно за голема до градинките кои што ни обезбедуваат таквата подршка, и добиваат место за спиење, како и за топлување во текот на вечерните часови. Така, бездомниците доаѓаат кај вас во Црвениот крст или пак по препорака на граѓаните, стигнуваат до вашите услуги кои што ги нудите? Најчесто по препорака на центрите за социјална работа, меѓутоа имавме и дојава значи од загрижени граѓани за бездомни лица кои што ги сретнале на улица во овој период на многу ниски температури. И еден од бездомниците сам се пријави кај нас. Така да, еве, ги имаме сите форми на пријавување на ваквите бездомни лица. И понатаму, ете, ги охрабруваме нашите сограѓани, доколку забележат такви бездомни лица, да ни информираат, за ние да стапаме во контакт со нив и да ги информираме дека може да бидат сместени во меѓувреме во пунктот за бездомници во дворот на Обштинската организација на Црвен крст. Исто така е еден апел, значи, за потребата кој што ни се наметна во овој период, за топла облека за машки возрастни лица. Зашто забележавме дека од досегашните донации немаме такви количини на залиха. Добро. Ме интересира, условите са такви какви што се. Граѓаните веќе знаат дека тие се сместени во контейнери, каде што има обезбедена топлина, кревети... Да, кебиња, јоргани... Кебиња, е така. Ме интересира, условите се преадаптирани и за возрастни, и за деца или пак... Какви се замислено, начините? Ваквите контейнери да ги користат пред се возрастни лица, меѓутоа спрем потребите се прилагодуваме и би сместили во некои случаи деца, меѓутоа најчесто децата заедно со родителите ги сместуваат преку Центра за социјални работи во шелтер центри, така да ние сме само некоја станица да колку се јави потреба од сместување на такви лица. Така, ограничени сте со време трајање на сместување на бездомните лица, за колкав период треба да сместени? Согласно препораките на владата, значи тоа е со нивна препорака до периодот кога ќе траат ваквите доста... Така, минусни, доста ниски минусни температури и го чекаме, значи, официјалната препорака пак на владата до кога веќе не треба да се сместува таков тип на лица во пунктот. Така, како што кажавме на почеток, условите не се такви во моментов какви што се, имаме и снег и навистина е нехумано бездомниците да бидат на улица, па еве и еден апел до граѓаните, доколку сметаат дека некој нема услови за живот и е буквално на улица, да ве контактира вас. Да, имаме на нашата официјална страна, на Facebook, оставено податоци кои се може да исконтактираат, исто така има и на страната на Центрот за социјални работи, слободно нека не исконтактираат, па ние да најдеме начин да ги воспоставиме контакт со таквите лица. Така, ти благодарам што беше делот вестите на ВИС.